Општина Струмица вложи максимални ангажмани за продолжување на континуитетот во поглед на непречено и квалитетно одвивање на воспитно-образовниот процес во сите училишта. Така, покрај бројните градежни активности кои се реализираа во текот на летото, во сите основни и средни училишта, согласно програмата на општината во делот на образованието за 2019 година, од општинскиот буџет досега се издвоени 1 693 587 денари за капитални инвестиции. Од нив 1 милион денари беа наменети за реконструкција на две училишта во Основното општинско училиште Маршал Тито Струмица, со поставување на меѓукатна конструкција и замена на подот, потоа замена на дотраените плочки со нови по скалилата, влезот и терасите на училишта, како и набавка на врати со каси за истото училиште. Од споменатата сума за капитални инвестиции, 500.000 денари се наменети за поставување плоча за една училница и за канцеларијата за наставници и промена на подот, санација на ѕидовите и поставување на нови внатрешни врати во Основното општинско училиште Маршал Тито Муртино, подрачно училиште во Банско, како и проширување на канцеларијата, а останатите 193 587 денари се за реконструкција на фасадата во подрачното училиште Сандо Масев во Водоче. Поднесени се и апликации за капитални инвестиции до Министерството за образование и наука од страна на основните и средните училишта, при што одобрени се оние кои се однесуваат на целосна реконструкција на подрачните училишта Сандо Масев во Добрејци и Баница, која ќе започне во текот на наредната година. За новата учебна година, Општина Струмица за прв пат од својот буџет издвојува средства за ужина на учениците од основното образование во висина од 2 022 440 денари и 600.000 денари за набавка на училишен прибор за учениците од основното образование од социјално загрозените семејства.